граѓаните и со граѓаните од Куманово да го искажеме својот глас за слободни избори. Затоа што веруваме дека и Куманово е град и општина која сака да има слободни избори во Македонија. Тоа што се случуваше на изминатите избори во Република Македонија не можеме повеќе да го прифатиме, бидејќи тоа не води никаде. Подкуп од политичката корупција, политичката дискриминација, дискриминацијата врз основа на тоа кој од која партија е или кој за која партија навива и губењето работа поради тоа или пак добивање работа заради тоа што сте член или членка на некоја од политичките партии на власт, исто така не може да повеќе да го прифатиме. Наша основна порака е дека ако вие работите, треба да ви се каже фала и да бидете пристојно платени за својата работа, а не да бидете благодарни на некоја партија заради тоа што работите. Едноставно, тоа мора да престане еднаш за секогаш. Наша порака исто така е дека конечно законот, уставот и сите демократски правила и стандарди мора да заживеат во Македонија кога се подготвуваат избори. Изборите не смеат да бидат манипулација, и морат да бидат празник на демократијата. Не кажуваме ништо ново, само гласно кажуваме дека конечно е време да имаме слободни избори. Вечерва ќе видите видео снимки кои никогаш не беа пуштени на ниедна национална телевизија. Во оваа прилика би сакал да ги поздравам и да им честитам на локалните телевизии и на локалните медиуми. Изгледа дека тие имаат повеќе храброст и повеќе професионални доблести за да ги емитуваат сите наши прилози и заради тоа им благодарам во името на Цивил Центар за слобода. Ние ќе пуштиме видеа кои не сте ги гледале на националните телевизии, ќе пласираме информации и едукативен материјал во кој на граѓанките и граѓаните на Куманово ќе им посочиме уште еднаш кои се нивните гласачки права. Ги повикуваме сите да ги одбраниме заедно гласачките права во Република Македонија. Понатаму некои активности ќе имали слични, ви имате предходни? Секако, цела Македонија крстосуваме секојдневно и можеме да забележиме дека граѓанките и граѓаните се охрабруваат и ни раскажуваат што се им се случува во животите. Токму во овој контекст, во контекст на една континуирана предизборна кампања која колку е скапа, толку е и валкана и ги тормози луѓето. Едноставно им влегува во нивните секојдневија и не им дозволува да живеат нормално. Ние ќе се обидеме да мобилизираме што е можно повеќе луѓе да бидат неформални изборни наблюдувачи, граѓански наблюдувачи кои ќе ни јавуваат за сите неправилности, за сите узурпации, за сите злоупотреби кои им се случуваат на секојдневна основа. Понатаму ние ќе формираме огромна екипа за наблюдување на изборниот процес, меѓутоа како и секогаш Цивил ги покрива сите сегменти во општеството, сите институции и не само гласачките места, туку животот околу гласачките места. Утврдивме уште одамна дека изборните манипулации се прават далеку пред, долго време пред самите избори. На самите избори гласачките места изгледаат совршено или речиси совршено, меѓутоа манипулациите, кршењето на изборниот молк и сите останати злоупотреби се случуваат надвор од гласачкото место. И повикуваме граѓанките и граѓаните, како и нашите наблюдувачи, тоа да го следат и веднаш да го пријават на нашата организација, пошто ќе преземеме законски мерки.